Колко убав сон си сонив. Јас отидов. Гарно, домаќине, а кај ќе одиш? На нива или на дуќан? Прво ќе одам на нива, сетне на дуќан, сетне пак на нива. Леле, бре, домаќине, многу работа, бе, цел ден работиш. Слушај, ти да одиш само на дуќан и да се вратиш дома да си се одмориш. А јас ќе одам на нива. Слушај, па не морам ни јас да одам на нива. Па тука ви юначишта имаме дома, тие ќе појдат денес на нива. А, мене остајме, јас имам работа в град. А јас да седам, а ти ке се шлаеш. Што? Доста, не карајте се. Ајде, двајцата одете в град. Тоа ти се вика татко од мајка роден. Ајде сега, дај што треба да дадеш. А ти, мајко, ако ти се копа, копај си. Ваков татко нема на веков. Ајде вие одете. Таму во чекмеџето, знаете кај се парите. Земете колку и треба. Ајде. Утре ќе си дојдеме. Немојте, бе, деца, бе, цела ноќ пак да ве чекам, бе, аман. Дојдете вечер, бе, деца. Ајде. Аман, бе. Ајде, утре. Леле, о, мајко. Мајко. Сакаш нешто да кажеш, а? Се што имаше да се каже, кажано е, бе. Ги расипа, бе, децата домаќине ептен. Леле. Добар сум јас. Јак сум. Можам да работам, а тие нека си живеат. Деца се. Ајде. Што ќе биде, бе, со децава, бе, Господе Боже. Добар ден. Итам. Чекај малку, застани малку. Си имам работа, бе, човече. Сите си имаме работа, пријателе, ама човек си. Застани, отпочини малку. Сакаме да те прашаме нешто. Не, чекајте, ако е за пари, ичте прашувајте ме. Пари нема. Немаш. Сега знаеме дека имаш, на тоа трчање на таа работа имаш. Сега ако не сакаш да дадеш, тоа е друга работа. Доста, бе, пријателе, не сакаш да дадеш. И да сакам да дадам, не можам да дадам. Зошто? Парите ми се требни. Зошто? Сакам да го купам горно но лозје од Трајана. Да го купиш лозјето од Трајана, ами што ќе им правиш на овие што ги имаш, бе? Кој ќе ги работи? Тие синовите нека ти се живи и здрави, ама мотика не фаќаат, бе, пријател. Ако, синовите мои не ги бајте ги вие. Јас си имам пари, ќе си платам на овие аргатите. Тие ќе работат, тие ќе копат. Ама векот ти помина по тие деца. Само трчиш, само работиш, рмбаш. Зашто? Зашто? Што е виде ти од тој живот? Ама затоа и работам, бе, за нив работам, за нив живеам. Што сега вие умли ќе ми солите? Ајде да си одиме, пријателе. За Бадијава му зборуваме, гледаш дека не разбира. Тој да разбираше, немаше да трча како луд. Добро, ајде, со здравје. Со здравје.
и за пиење од се си имаше. Арно, ама претеравте со јадењето. И со пиењето. Што ракија беше ова? Што ракија беше ова? Ајде, кажи сега. Мезалак. Да не ти се бенди со ракијата. Ами мајка и татко. Тоа ако беше ракија, јас не знам. Ова Тој куќа така се стака на стави. ракијата, брате, за никаде. Оди, Ајде. доста веќе. Мајко. Мајко, вака да ти кажам сега. Бараше невести, еве ти невести. Еве невести. Ова е моја, ова е на брат ми. Ова е моја. Погледни ги. Ајде вие целивајте рака. Ајде, целивајте, ова е домакинска куќа. Ајде. Се знае редот. Ајде бре, не се срами, мрди. Ајде, целивај. Ајде. Ајде и ти целивај, ајде. Тоа ема многу чека, бре. Туку, мајко, каде е татко? Да не види сега. Ајде, в недела свадба. За него знам кај е. Ама кај сте вие толку време што ве барам? Не дојдовте татка да го испратите. Со недели Абер ви праќам. Каде да го испратиме? Да не отишол на Аджилак? В црна земја е. Не гледате ли дека сум во црнина? Не желам белки за вашите меани и за вашите панаѓури. Што? Татко умрел? Пу, јазик. Како не ни кажа? Знаеше каде сме. Знаеш во која мејана да не најдеш? Зошто не ни кажа? Умрел. Вие сега што ќе правите? Ќе седите невенчани? Јас нема каде да одам. Ако ме чуваш, ќе седам. Кај мајка и татко не можам да се вратам. Ако ме вратиш, поарно врека ќе се фрлам и ќе се удава. Невенчани ќе останете? Зошто невенчани? Ами како? Како? Ќе се венчаме, ама без свадба. Без свадба? Да, свадбата ќе ја рипнеме. Јас знам дека татко не би се лутил ни свадба да направиме. Ама ај, заради светот и заради старана, подобро ќе биде свадбата да ја рипнеме. Ама ќе се натрескавме, а? Што му требаше да умре сега. Ајде вие две, фатете се за работа, не сте веќе гости. Туку домакинки сте, ајде. А што велиш да ја прашаме мајка, а? Таа го знае редот. Па и ние да го фатиме. Да не изгрешиме нешто. Доста беше мајка, доста ја слушавме. Доста. Цел век ја слушавме. Доста ја слушавме. Ја слушаме заради татка. Ајде. Ако беше за неа, ќе си го најдеше небараното. Ајде, донеси ракија. Ајде, ти стани и донеси ни за мезе нешто. Каква домаќинска куќа беше. Знаеш нешто за старата? Не. Зборуваат дека била извеќарка по куќи. Не знам друго. На овие двајцата, ако не им дојде умот, црно им се пише. Тие сами си го напишаа, пријателе.
Канем оди, мажан, не слушаш. Го гледам, ти си покавајте од неа. Оди, вамо, стани бе, да видиш ли бе. Стани бе, го гледам, ти мажа не слушаш, а? Мажа не слушаш, да те видам. Кого не слушаш ти бе? Отидам кога. Каде му ли кучко една му? Каде му ли мажан не слушаш? Го гледам, Срамота. Каков тат, каква мајка. А тие... Многу си ги галеа, пријателе, многу си ги чува. Татко им трчаше како дивеч, како загар по нивите. Само работи, на едниот нива, на другиот 2, 3, 4. Све ќе запуштат тие, све ќе запуштат. Туку Делким Горнион ќе се свести да ги сети. Слушам и помејани почнале да одат. И тепачки да прават. А ти знаеш ракијата кога ќе удри в глава. Еве, гледај. Ту, срам. Не слушаш, а? Маша кучко едно не слушаш. Да те видам, кого не слушаш ти бе? Отидам кога. Брате! Ојмо. Што е бе? Сеир си гледате? Абе, сега ќе увидите господ. Ајде да венеме. Ајде беге. Ајде, мојко тука бе. Аман, Свети Петре, ќе те молам да ме пуштиш малку долу на земјава. Ти знаеш од јас ко бев жив на земјата, бев многу праведен човек. Па сега ќе те молам да ме пуштиш малку долу, да видам шо ми прави жената, како ми се децата, шо прават со богатството што го печалив. За праведници како тебе, може и такво нешто да се направи. Од мене го имаш тоа што го бараш. Оди и врати се кој ќе дојди времеот и Дедо Боже може да се налути ако се забаиш. Арно, Свети Петре, сполаи ти за оваа добрина што ми ја правиш. Ќе дојдам на време, нема да одоцнам. Дал ти правам добрина, не знам. Самиот си бараше. Оди. Сполаи ти. Здраво, пријателе. Добар. Добар ден. Тоа е. Влези бе. Ти треба нешто да каснеш, што се здравиш. Не знам, јас чекав други луѓе да видам тука. Да не сум јас грешил куќата, портата. Не си грешка. Јас ја купив оваа куќа, еве има неколку време како е наша сега. Ами каде се жената, децата? Каде се ти да не си? В затвор се. Голем зулум правеа кој ќе се напиева. И мајка им ја истерата сега измеќарка, а и жените им побегна. И човекот епа. Све. Татко им колку знам многу пари, многу сермија им остави. Каде е тоа? Така, тие се оженија од кога умрел татко им. Разбираш, од кога умрел, ама сега ако сакаш да ги најдеш, во Псана ќе ги видиш. Псана? Ама ако сакаш нешто да ти врата, ти трошка надежда си немаш.
Ништо повеќе немаат. А парите туѓи спечалени, знаеш како лесно се трошат. Таму, ваму, картање, пиење, готово. Ај, ако сакаш влезе, Па не ти до ако си каве, за а? влагање, Не, некој каве, а? Сполајди, не сум за влегување. Ќе одам тие децата да ги видам. Зандана велиш се, а? Зандана. Ај, ќе одам. Ајде, со здравје. Со здравје. Со здравје. По мене ли дојде? О, Господе, фала ти што ти текна за мене. Да ме носиш на оној свет заедно со тебе. Те молам, зашто не можам веќе да гледам што им направи на нашиве деца. И што им направив? Не те оставив сама, те оставив со децата. Ме остаи со маки, а не со синои. А толку пати ти велев, те преколнував, човеку, научи ги да работат, да бидат луѓе, а не ти само даваше. Разбрав, тие се сега в Зандана. Ќе одам да ги видам и ќе им речам да бараат прошка од мене на колена за она што ти го сториле тебе и на жените своји. Како сакаш оди, јас таму не одам. Тој срам не го гледам. Тие се за мене загубени деца. Никогаш веќе нема да тргнат по добриот пат. Јас овде ќе те чекам да ме поведеш со себе. Те молам. Ќе одам и ќе им речам да бараат прошка од мене за сето тоа што го сториле. А јас цел живот за нив работев и за нив печалев. Ајде, сетне ќе се вратам по тебе. Абре, деца, што сгрешивте вие пред Бога да ве пикна в Зандана? Што кабајет направивте? А што ти е тебе грижа? Отепавме човек. Ај гледај си работа. Го гледаш овега? Ист како татко ништо беше. Кој си ти бе, човече? Трни ми се од пред очи исти како татко ми. Види. А бре, ист како татко ништо беше. Кој си бре ти, човече? Ајде излегувај. Суратот не може да ти го гледам. Што толку лошо ви сторил татко ви, та да не можете да го видите? Колку сум чул јас и колку знам, многу арен човек бил. Се шо печелял, за вас остајал. Голема сермија ви остајал. Вие треба пред него на колена да клекнете и да го молите да ви прости. Што? Да му клекнам пред нозе? Море нозете ќе му ги скршам. Вакви лоши луѓе јас досега не сум видел. Се што печалял, ваше било. Ама за кого? За нелуѓе. А бре, ти сакаш да те осакатам, човече? Нашиот татко е виновен за се. Кога не знаеш, не збори. Тој е виновен што останавме и без раце, и без нозе, и без ум. Зошто грешите, душа, грешници? Татко и беше арен домакин. Домакин на домакините. Работеше, печалеше, сермија праеше, се за вас. Еј, тоа не осакати. Да знаевме дека пари се арчат, ами и се печалат. Нашиот татко не учеше само да арчиме, а не да печалиме. Очиве да ми го видат, сега ќе го тепам. Господ да го казни, в катран да врие. За него не секам да чујам. Оти си ист како татко ми.
И ќе ми зоврие крвта, ќе те отепам. И не 10-20 години ќе лежам. Проштевајте, маченици. А бре, човеку, не си играј мајтап со нас. Ај, тргни се одовде, и без тебе доста маки имаме. Луд човек. А псана ли ова? Или што? Многу личеше на татка. Thank you.